Здраво, дечки! Добре дојдовте у новото видео на Каков муабет каналот. Денеска го чекам господинот да дојде да го најавиме заедно видеото. Си го чека. Кај си бе? Е, кај сум? Значи, не немаше тоа што не немаше едно две-три недели без видео. Вајда влогот е искочен више. Ако не, тоа е. Денеска што одлучивме да правиме? Лапачинки. Со јајцево си играм. Макбенг, палачинки. Овој пат ќе ве гледате и како ги правиме палачинките и како ги јадеме и се вкупно. Минатиот пат, пошто, знаете, ние ги направивме кебапите, нели? 100 кебапи правевме, пржевме цел ден. И денеска решивме да си снимаме како правиме палачинки, па после како ги јадеме. Тоа е тоа, мора некој да ги јаде. И сега си го скршам јајцето од глава. Па шо? Не ќе, да, не вига. Не ми е толку цврста главата. That's right, that's right. Иначе, да, више почнавме со смесата. Више ставено е брашното, не се гледа, бе. Ако сега ќе покажем. Тука е белото, тука е. Тука е? Тука е белото. Е, сега томато вика две јајца да сме ставиле. Две мадиња. Па толку имаш? Не е толку и толку. Мад, мад, имам поише. Еј, поише. Да, бе. Вади ги јајцата. Е, кога јадевме пипер со јајца, со 20 јајца. Да, пипер со јајца треба да јадеме за сега, лајковите така викаат. Е, за сега, ај ќе се смени тоа. Мислиш? Па јас сакам да се смени. Дај Боже, види, и мене ми се јадат пак кебапи. Да. Сега, села вода и сол и шеќер уште, така. Так, that's right. That. Е, ти било досадно. Ставивме шеќер, ставивме брашно, ставивме јајца. Уште млеко. Млеко и кисело ова. Целото го ставам, шо? Толку. Так. А? Целото? Па ето толку уште, шо? А не, не има. Па минатиот пат колку стававте? Текнува? Брат, минатиот пат меревме, ама сега ме мрзи да мерам. Како искочи, така. Така, така. Ај, ти истури си ја киселата вода. Колку? Па, дупло од млекото. За рецептов пишете у коментари да ви го пуштиме ако сакате. Мислам дека ова е дупло. А? Мислам дека. Стави уште малце, бе. Стави, ако треба ќе додадам брашно. Си го микса. Вака едно колку? Да го пуштам сега на најјак. Да. Е, мајстори, бе. Мајсторе, мајсторе. Кој е поголем мајстор? Бабушка. Ја или Џейми Оливер? That's right, that's right. Чекај се вилушката. Брат, мислев нешто се дешава у кујната, тоа мотор било. Абе, оваа премногу дебела ја мислам. Не, па, мане. Не, бе, премногу е дебела. Ајде, тамане, тамане. Чекај, бе, брат, смири се, полека, лабаво. Томато, чубра. Види сега. До сега дур не снимавме, искачаа топ. Сега кога почнавме да снимаме, па топ е. За инат, брат. Тоа е топ. Ајде се надеваме дека е топ. Се надеваме дека нема да се отруеме само. Ако искочи видео, што? Нема да се отруеме, топ се, ја да знаеш, ја како ги јадам, ова. Чекај, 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 чекај. Чил. Идеме. Ај, дечки, гледајте тимска работа. Ај. Тоа е тоа. Ова е идеално. Ова е најдобро. Ова дека се снима, најдобро искочи. Си се снима. Ставете лајк и сабскрајб. И follow on everything. И поддржете го Томато. Како пие кисела вода. Да, се гледаме на некоја следна палачинка или Најдобра вода. Или кога ќе ги јадеме. Најверојатно кога ќе ги јадеме, не знам. Што беше? Ќе добиеме копирајт? Да. После 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15, 20 утнати палачинки, се враќаме на, вајда на, Доволно е, доволно, на нормална палачинка. Да ја видиме. Конечно. Ја мислам дека е до снимањето. Не, не ставам. Ја мислам дека е до снимањето. Што мислиш ти, Томако? Да, брат, да, брат. Ја мислам дека е до снимањето. Ја мислам да јадеме више. Чекај, бе, брат, и 10 палачинки да има. Ein, zwei, Polizei, drei. Чао. Ќе се журкаме ние. Види го. Чекај, сега. Види го, види го. Абе, сега. Ајде, бе. Та на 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 на, та на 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 на. Си е расположен у 1 сат. 1 и пол. Полнок, да, 1 и пол. 2, више. Дај да јадеме. Правиме пуканки сега. А? Палачинки со пуканки. А, не, значи, прво палачинките, нели, тоа е челинџот, да го кажам. Аха. Ова што десерт ни е? А, ова е десерт, да. Сега ги чекам да прават пау, пау, пау. Ока. Така, така. That's right, that's right. А видео колку лајка? Пак 100? Милион. Е, сега и ти милион. Милион нема у 100 видеа да има, мене па. Слушаш, колку 100 видеа? 100 за? 100 за Peugeot. Не бе, 100 за шо? Чекај, нека стиснат 100 па ќе ни текне. 50 е пореалистично, ја мислам. 50. Види, треба да јадеме пипер и јајца за сега од минатото видео, меѓутоа ќе видиме. Чекаме да видиме дали ќе има стотче. Дај Боже. Еве. Си јаде полуживи палачинки. Да, да. Не, не, се заебавам. Така. Не, кај нас не се знае дали сме сериозни или се зафркаваме. Да. Ова пука. Субскрајбнете да дознаете дали сме сериозни или се Субскрајбнете да видите дали ова ќе пукне сега. Не, нема пукне. Али ја ќе го изгасам ова сега и се гледаме на палачинки и на пуканки. Чао. Ево, дечки, мукбенгот продолжува. Парт 2, да, со Томато. Тоа е тоа. Рековме дека ќе јадеме по 10, така, по 10 беше или по 5? Така некако по. Ама решивме да не трошиме пари по 5 и да не правиме бесплатни реклами сега за сега. Да, сега за сега. Доволно беше за жабарот само. Да. И решивме сами да си ги направиме палачинките и да видиме кој може поише благо да изеде. Ја и Стојано ќе јадам. Томато се одлучи ајвар да јаде со палачинките, не е нормален, ама добро. Тоа се знае одамна. Да. Така. Да. Дојде понавака бе кадарот да те фаќа, да те фаќа. That's right. Е, така. Сега е друг филингот, нели? Така, да се фаќа за рака. Дај да јадеме. Да почнеме, шо? Ајде. Нема што друго да се збори, ова е Еврокрем, не е. Ќе треба уште една лажица. Па, нели ти дав? Да, ама едната за ајвар. Ќе знам. Ја ќе си почнам више. Си почнам. Без клима. Сакам дур јадеме да им кажеш за дебатата со Коста. Коста! Добро. Си сака Тико да си го малтретира со цензури. Е, па, нели од денеска за до утре ќе правиме, нели, дебата. Да. Да, that's right, that's right. Така, еве ти. Овој Еврокремов домашен е, брат. Не може да се отвори. Да. Добро, се залепило од капачето, не ми се верува. Ја гледам нешто, не може да се отвори. Каков експерт си, еј? А? Каков експерт? Не знам како се залепило. Иначе, домашен Еврокрем, да, ја го правев преска, дур не гледавте надвор од камерата. Томато го правеше ајварот. Да. И може да се јаде, брат. Гледајте не како јадете. Тоа е тоа. Како јадеме. Да. А зашо ја да ја земам? Ова нешто отров има ставено? Да, да. Е, пипер. Абе, ова е две палачинки. Да. Фактички, јас сум веќе 2:0. 2:0. Со ова. Само многу се жешки уште, бе. О, види, види каков еврокрем сум направил, е. Види, види, леле, леле, леле. Томато, брат, каков еврокрем сум направил, после го пробаш, брат. Не критикуваа зошто не сме ги покажувале кебапите минатиот пат. Што, ти не си нормален ако не сме ги покажувале? Па така вика, не сме ги покажувале доволно кебапите на камера. Чинијата зборам, не. Немаше месо кај. Да, а сега, може би секој мукбанг треба тука да го правиме, вака, пошто масава е поболе. И еве сега ги гледате палачинките, за се малце пола растурени. Ама тоа е домашни се. Кој колку учел. Да, кој колку знае, толку. Не, нели рече за благо ќе се натпреваруваме, ти зема ајвар да јадеш. Значи, уште од старт победувам. Да. Сај солено, бе. Добро, види, ти од работа дојде. Да ги направиме саат време. Знаеш што мислам дека заборавивме да направиме? На. Малце потешко ни идеше од старт, можда заради тоа. Не оставивме смесата барем 5-10 минути да отстои. Да. Но се као пет палачинки, види. Види шо е ова. Брат, види ја. Види ја. А ова е фактички. Леле, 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 кој е жешко. Абе, ова види. Ова ќе биде еден ралак за мене, ова се три палачинки. Значи, фактички више е 5:0 за мене. Добро, ти изеде една солена, ама у благо рековме дека ќе се мериме. Така реков. Ти тепаш. Да, готово, јас сум победник. А, мислам дека не им кажавме дека ќе се натпреваруваме кој благо ќе изеде. Или им кажавме? Кога ќе добиеме спонзори, тогаш. Зашо тоа? За натпреварување. Па за натпреварување. Ја мислам дека требаше ти да отидеш за Тетекс тоа. Што имаше нешто кебап и Лига шампиони. Не знам дали виде. Дали имаш видено. Готово. Пишете у коментари што следно да се натпреваруваме. Дефинитивно ќе биде ја и Томато за вакви јадење челендж. Да. Друг не верувам. Може ако сака некој да дојде, нека дојде. О, ај се благо. Ама убав помидор е, брчо, не си свесен. Не си свесен. Ова домашниот крем, брат, многу сум стаил шеќер изгледа. Да. И какао и That's right. That's... Лешници малце сум утнал дозата. Ме тука ќе ми стои лажица, тоа е. Сега шо ја твојата лажица да ја? Не, брат, само ја. Колку, опет, иначе, брат, еве ви доказ, еве ви доказ дека стварно правевме палачинки, ова и палачинки, пуканки. Брат, види колку завиткав ја, човек. Шо завиткав ја? Брат, ти завитка три палачинки у едно, еве ја ќе ја соберам другава. Види, види шо. Сега фактички 5:2. Абе, се навикнав дека тука пред мене беше еврокремот, вака ќе направам. У празен простор. Тоа исто како у фудбал, кога се утршувам у празен простор. Тие што знаат, знаат. Така. Не! Што направи? А. Но туку што ти се јаде, брат, се направи лом. Да. Што? Ја у два залага ја изедов палачинкава. Пауза! Реклами! Тико, пушти реклами. Вика, се еден пат на кебапи да сме иделе. Се сигурно и палачинки ќе му се пријадат. Брат, види, се е залепено, бе, една фаќам. Брат, ама, тоа е, кога ги правиме колку време? Каков пола сат, бе, повише? Сат време. Иначе, ја не практикувам да ги мачкам палачинките. Вака ќе ја свиткам на пола и пап едно лажице, пап уште едно и тоа е тоа. Тоа е тоа. Ви. Полесно здраве. Браво. О, да. Ви. Не си свесен колку фаќаш, ама добро. А, ние ако сме нормални, брат. Да, да, да. Ја имам еден предлог. А? Да не спонзорираат Корпа или Волт. Да. И не, нека ни носат, не само на секој подкаст, туку и вакви мукбангови поише ќе правиме. Да. Вака сега ова е втор, ќе направиме уште еден или два и после кој знае кога пак. Барем така е планот сега. Вие ако пишете у коментари да правиме поише, поише ќе правиме. Се разбира дека ќе правиме тоа што сакате. Си бутаат у лажици. Ама до одредено ниво, нели? Шо бе ти си бутаат? 100 лајка и ќе трчаме горе. Не. Томато може. Како беше тоа, у Вардар нешто што ми збореше, сум се бањал. Не знам, на глуп сум. Која ти е таа четврта? Немам појма. Си не брои. Од што ги изедов ја наеднаш пет-шест, брат, сега одмор. Иначе, тактички ова со пуканките. Ова ќе се фрлиме на благо и после ова солено има да не отвори, е, гле. А, пуканки. Пуканки челендж. Треба и некој таков челендж. Со пуканки. Многу предизвици. Не се предизвици, тоа е мукбанг. Знаеш што би ти предложил вака пред камера да направиме? Да. Да тестираме. Пример, најдобар бургер у градов. Па, најдобар помфрит, на пример. Па не знам, тост. Па не, добро, тост нема нешто филозофија. Ама не знам, најдобри палачинки, еве, пример. Се знае дека се нашите најдобри, ама Да. Пак, да видиме дали има приближно до нас добри. Да. Друго шо? Најдобри Пица. Најдобра пица, да. Иако више тоа имаме пробано скоро од сите, ама пак, вака пред камера друго е. Да. Да се даде рейтинг. Друго шо може да? Тоа, реално за бургери има да снимаме. Пошто ти да земеш од пет различни места у едно видео, ќе можеш да снимиш пет видеа минимум. Да. Зашто има еден куп бургер, види, види, види. Е, реков ја добра идеја се пуканките, он ми викаше зашо правиш пуканки. Малку неутрализација. Ја ти зборам, паметен сум ја. Значи ти само се правиш глуп. Тоа е нормално. Секогаш. Ти си уствари неисполиран дијамант. Види, види, види. Абе, друже, више почнува да ме фаќа ова диабетис. Да. Диареал бетис. Ќе видиме како. Не е смешно. Што смешно? Остајте што се смееме, не е смешно. Иначе, ајде, колку пати искористив иначе до сега? Едно 20. Иначе ми е омилен збор мене. Може и приметиле више. That's right, that's right. Сакам да го поздравам едно дете, дете. Па, дете, не знам колку години имаше, ама сакам да го поздравам, ме сретна на улица, ме поздрави, ми побара слика, се сликавме, све тоа. Рече дека не прател од почеток, така да поздрав за него и тоа, поздрав. Што да. Убав ден, убав вечер, кој да го гледаш видео. Ние го снимаме у више сабајле ќе стане. Е, после ова, брат, види. Види каков хасал, бе. У 2 сат пополноќ снимаме видео. О, брат. Опа, 5% батерија. Издржи ли видео, бе? Ако нешто по... Ај, вајда сега ќе издржи, брат. Пуштив power saving. Што бе? Што ти е? Замисли се изгаси следово. Еј, среќа претходното го зачував. Што ти е, бе, брат? Нема го. Што ма, бе? Ме фати шеќерот. Не, овој за благо, брат. Да. Ако ти викам не можеш со мене у благо, ти не можам. Ова ми е осма више. Ај, они нека ги бројат. Да. Ако не е осма, шеста е сигурно. А тебе ти е трета. Да, да, така. Да се нашалиме. Да. Да, тоа е, да. А тебе ти е пета, шеста исто. Абе, брат, шо е битно? Битно јадеме палачинки, убаво ние снимаме видео, ќе има шо да гледаат. Оти три недели немаше ништо и сега влогот дури се направи, ќе станат може месец дена. Вака бар ќе има влогчето, више го гледале. Па после ова една недела. Ова. Стај лајк и subscribe. Си пие. Чиста вода. Ово не е добра вода. Има сорба? Не. Каква? На нас вода, тоа. Иначе, почнав да ти зборам. Низ носот го осеќам благото. Најсериозно. Кога јадам и низ носот, не, тоа не се објаснува, брат. Не знам дали си имал такво чувство. Па не. Тргнија работа, те видат луѓето. Види што си убав. Лепота на мајка. И на татко. На Мирослав исто. Е, кој ќе станува за вода, бе? Земи ова. Е, пиперки. Почна ми се тресе раката. Кажи ми се, вака ја пијам водата, брат. Оу. Ова после ова ќе јадеме некогаш палачинки пак. И се види. И види, што ти прави шеќерот. Не. Со ќебапите беше така, па после една недела јадевме пак. Да. Ама една недела сигурно нема да јадеме палачинки. Оу, сигурно. И мене ме мална шеќерот у глава. Боже, ми се врти. Не, мене не ми се врти, ама кога ја пиев вода вака, брат, Ти се тресе. Ко некој стар дедо, бе. Паркинсон доби. Во позадина го гледаме Майнкрафт филм, мислам, го гледаме Майнкрафт филмот. Оу. Боле да играм Майнкрафт. Да. Шо викате за таа идеја? Уствари, дури скочи видео, може више сум почнал со стримање. Ама дали е убаво да стримам Майнкрафт? Или FIFA нешто? Ти шо викаш? Да стримам? That's right. That's right. Си се зеда. А овој Ме мала шеќерот, кога. Овој ќе поврати кај бе. Брат, доста ми е чистење повраќаници. И шо викаш палачинки? Види, брат, ова се три палачинки споени, види, брат. Исто, види. Сите се залепени. Па ја не сум изел осум, ја сум изел 15, брат. Па види, гледај ја. А тоа ти зборам. Гутнав да е рецептот на баба ми. Да. Е, не е на баба ми. Баба ми ќе испадне криво. Рецептот на, не знам, на интернет. На Зюмзоленд. Ова е, друже, две палачинки. Значи, јас сум изел дупло. Јас сум изел, е, ај, не дупло, 12 сигурно сум изел. Количински и плюс еурокрем што малам ко за 10. Ја на една ставам ко за 10. Не, не го правите ова дома, исто ко кебапите. Не го правите ова дома. Ве молам, не го правите. Освен ако веќе ко овој да пушете, да реагирате вака. Баба, што е, тамнелот, баба? Ќе биде со Мистер Бист вака гушнати. Пуканки челендж. И овие не се купечки, овие се од мој рецепт од 92. Рецептот на палачинките беше од 91-ва, пуканките од 92-а, еврокремот го правев од 95-та. Таман. Рецептот. На. Тоа била Југославија. Рецептот на На Кико. Кај ти беше комшија? На Бенито Мусолини. На Салах. Не бе, на Бенито Мусолини, пошто не е италијански. Е, да. Еврокрем. Не кажавме кој еврокрем. Реков, на ова видео не даваме бесплатни реклами. Нека пуштат одредена сума на пари. Абе, подобро ми дојде со повеќето. Мислам дека сега можам уште пет да изедам. Ја мислам дека треба да пробаш таа финта. Да. Од натпревар у палачинки ќе искочи натпревар у пуканки. Абе, замисли, брат, правиш натпревар у пуканки. Како ќе мери? По бројка? Шо, ова е една? Една? Па две и така ќе ги броиш, кој ќе изеде поише. Па така ќе заврши 320, 320. И ќе остане уште една, и кој ќе изеде? Му викна мој. Како знае, бе? Како знае? Лайк, шер, сабскрајб, сабскрајб. Колку сабскрајбери имаме? 229, мислам, имаме моментално. Фала ви на сите што сте сабскрајбнале до сега. И продолжете да сабскрајбнувате. Видеото со томато, претходното кај што јадеме, уствари, кебапите, стигна убава бројка од 1000 views. Тоа е за нас убава бројка. За некој е смешна можда, ама тоа е. Е, ај, више кога си станал, се ми го. Ти си постар, ама нема везе. Почна, дојде време постарите да ги слушаат помалите. Истечи ја малце. Си плука. Да не ми плукаш у водата. Абе, ова се 10 палачинки? У, ти ебам тоа. О! Си имав некој језив дел. Си имаш, а? Онака нешто само, како напе? О, шо е ова? Шо? Од крема домашен. Од пуканките. Не, и од пуканки, од тапченка. Абе, да те прашам нешто. Спремен ли си за дебата со Коста? Немам шо ја да дебатирам со него, него за глупи тимови. Епи берки, ама спремен си битно. Да. Нема да дојде Коста, џаба. Ќе дојде, брат. Ме интересира едно нешто, дали сакате лајв да го правиме? И него ќе го прашам. Ама, таман Велигден ќе видиш, ти ќе бидат дома. Лајв? Ај ќе пробаме. Нема да. Епи берки. И сега, пошто ова ќе искочи од кога ќе биде снимено тоа со Коста. Дебелиот ќе го едитира ова. Дебелиот ќе го едитира. Што го едитира? Па ова нема да остави. Не бе, ќе остави. Остави го. Зошто? Зашо да не? Зошто? Зашо да не? Нема потреба. Ама зашо? Па нема потреба, што? Епи берки. Е, он си знае. Најдобро си ја врши работата до сега. Што реално, он само си ја врши работата од делот од каналот. Ја и Васил забушаваме. Не му праќаме материјали. Ништо не му праќаме. Извини. Грешка. Јас забушавам во последниот месец, што сум на работа. Значи, претходно добар бев. Цело време имаше видеа. Што? Не можам, смешно ми е. Што ти е смешно, тешко? Што се смее? Ме фати шеќерот. Ја морам да пазам ова колку батерија има. Леле, 2%. Леле, 2%. Чао! Леле, 2%. Кај ти е телефонот? Таму. Не ти е таму. Е, колку има? Ќе смениме кадар за кратко. Мислам, не кадар, туку апарат. Не ми е убаво више. Не уживаш. Не. Ајде. Уживам во еврокремот, во палачинките, не? Но што, многу е јако тесто. Многу е јако. А затоа ти не јадеш више. Многу е јако тесто. Е, ако ти викав дека е јако. Види. Ова сакаш да кажеш дека е како една палачинка? Ова се пет. Сфаќаш, гледај. Бе, ние сме гениалци. Не го дели, брат, џути се. Не, не може да се дели, само чисто. Гледај од страна. Да, бе, дебело е, брат, ко американска палачинка изгледа. Е, замислете, ние вакви, еве, да не претерувам, јас сум изел осум, девет, он изел пет, шест. Да не претерувам, а поише изедовме, реално. Да. Ама еве, да не биде претеруваат овие двајца. Ја изедов осум, девет, ти изедеш пет, шест, седум преку сила. И пак е тоа многу, пошто се предебели, изгледаат ко наеднаш да сме изеле по две, што значи осум по два, 16, и седум по два, 14. Плус солените. Аме. Па дајде и солените да ги Не, не, тие поише, таму изедов четири солени, само изедов. Е, па не знам. Могуче. Многу добар ајвар, домашен. Да, да. Ајвар беше. Па ти го правиш. Да. Ја го правев, нели го правев. Да, ја, сваќам, да. Ама пуканкиве горат. Шо бе горат? Горат. Како горат? Така е. Горат. Добри се или? Да. Па викаш горат, значи си викам лоши, на не се. Да, да, затоа ги јадам, зашто се лоши. Ај се мењаме кадар. Ја ти реков пуканки челиндж ќе правиме, не палачинки. Да. Он ми вика зашо правиш пуканки. Е, ај така нека биде. Не јадеме више палачинки? Многу е гнашно тесто. Да? Да, многу е гнашно. Ти не можеш, тоа е факт. Да. Ја дали можам е прашањето? Да, можам да, ма, пуканки. А? На пуканки можам да. Не, ми се палачинки. Не јадеш више, да. Премногу е дебело, реално. Ова, не. Па тие се првите, брат, првите згазија, после у средниот дел други правевме исто, беше катастрофа. И после при крај пак почнавме да газиме. Да. Значи, уствари, тоа беше тоа, може ќе го видат на видеото. Тоа беше тоа кога си пуштавме музика и кога се заебававме и кога се зафркававме и кога игравме и све тоа. Ма, кога се расположивме, уствари. И може тука тоа малце придонесе да ги зафркнеме. Може би, не викам не. А може и премногу зејтин. И тоа игра добра улога. Небитно, битно се исполни видеото, насловот ќе биде Mukbang палачинки челендж. Да. Како и да е. А сега ние што јадеме, па не пола видео, ама 30% од видеото што јадеме, да, пуканки, тоа е друг проблем. Фала што дојдовте. Не бе, не е уште крај на видеото, чекај малце. Толку е, шо уште? Бат, бат, чекај уште малце. Зошто? Кратко ќе испадне, дали 15 минути. Таман, доволно. Не, доволно за гледање, али? Од подкасти по сат време не сум навикнат толку кратко да снимам. Доста. Ви спремам интересни прашања за дебатата со Коста. Нема се повеќе од. Бат, бат. Јас мислам да направиме еднашка да снимаме, дур гледаме. Тоест, ја дур гледам Барса. Некоја стresна утакмица лајв да направам. Со Интер, пример. Ама и ти тогаш ќе бидеш стресен. Да. Може таа заедно да се гледа и да се снима. Лајв реакција. Тука ти е телефонот, не го барај. Не, ова да ги гледам. Еј, заборавив да кажам. Како ви се свиѓа новиот кадар? Видете го новиот кадар. Не сме више у студиото. Сега сме у дневната. Да. Мислам дека ова е боле кадар за подкаст, само што столиците се многу исправени, многу ќе бидеш исправени, нема. Да. Ќе се здрвиш после некое време. Затоа е најболе на каучот. Мекичко е. Е, па, дечки, не знам што друго да правиме, така да. Ние ќе ги дојадеме пуканкиве. Фала што дојдовте, фала што постоите, лека ноќ. А, му се брза на братот како и секој видео. Чекај на процедура полека. Ни они не се брзаат, плюс ако се брзаат, може да го изгасат цело видеото. Сигурен си дека нема да јадеш више палачинки? Па, не, гадно е више. Добро. Тоа е тоа, дечки. Фала што дојдовте, фала што постоите. Чао! Значи, палачинкиве беа супер. Малце премногу густо тесто и предебели палачинки. Да, да. И премногу тешко, нормално. Може да јадеш една, ама не една. Да, јадеш една, а уствари јадеш пет. Сега да кажам, можда на некоја палачинка и премногу зејтин. Да. Еврокремот топ, ајварот топ. Ја рейтнувам сега храна, ајварот топ, еврокремот топ, палачинките. Може и подобро. Пуканките се најдобри. 10 од 10. Водата исто. 11 од 10 е водата. А друго што сакав? Тоа. Ова беше, Чао. Ова беше ја против томато у палачинки. Да. Мислам дека ја победив. Не. А? Ја победив. Не. Да. Не. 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 Да. Пишете у коментар кој победи. Нема шанса ти да си победил. А па кој победи? Ја ти кажам дека или нерешено, или ја победив. Збориме благи палачинки. Нема веза, палачинки, палачинки. Па сега, ти што јадеше со ајвар, кој ќе крив? Нема веза, пак палачинка е палачинка. Пишете у коментар кој победи. Ја победив. Ако издржам уште една, ја тепам. Ајде да видиме колку ќе издржиш. Што? Ако ја издржам уште една, ја тепам. Ако сакаш ти да тепаш, ти јадеш уште една. Така. Ајде. А, ако мора. Да го направи интересно видеото. Да. Кај, ама тргни оваа дебелава прво. Зашо ова не се знае колку јадеш, што јадеш. Еве, ја ќе земам уште од сега. Пошто мора. А, ова е една. I know that I can. И ова е една, бе, брат. Тоа е твоја лажица. Нема веза. Ја мислев така ќе јадеш, без еврокрем. Не бе, па. Малку да е убавка, баја. Е, убавка. А, ќе правам глупости за на YouTube. А, пуканки, еврокрем и палачинки. Че, че, че. Што бе, брат? Што бе? Што, и ти ќе го направиш истото? Па, да, бе. Ај. Ајде, чиканос. А што, на здравје. Не требаше од одма. Ајде, ајде. Ево. Ако сакате експерименти со храна, може би тоа да правиме. Да. Да, а, ова е многу добро. Пуканки и еврокрем. Па, не е лошо. Мислам дека на фирмите што прават палачинки, да не ги набројувам, низ Скопје, мислам дека им дадовме нова идеја. Да. Виш кој победи? Пак е џабе. Пак теа уста. Не, пипер. Не би. Не би го. Ма да не се изеде ова. Ако се изеде целото, значи нерешено. Ќе се дели и таа. Е, пипер. Ќе се подели и ете нерешено. Си не прифаќа пораз. Не, не. А беше поразен реално. Се виде и на видеото. Може. Ќе пишете у коментари. Може да се врати назад, а. Климе win. Winner. Winner, winner, chicken dinner. Баш, баш не победи. Победи, брат. Не победи. И ова целата чинија да ја изедеш и таа палачинка да ја изедеш, дури тогаш ќе победиш. Баш, баш не. Ај, ако ги изедеш сите, ќе прифатам пораз. Добро. Значи, пошто ја признавам дека не можам више. Неќам да се силам. Не можеш. Ама ако ги изедеш сите три до крај, тогаш ќе прифатам пораз. Без ова. Затоа што реално јадеш и ајвар. Добро, да. А па и ако е солена, не треба да се брои у благи, ама пошто е сепак, да, тоа, пошто е сепак палачинка, си мењам име, мислам. Да. Не, ама, види, палачинката е тестото, е сега со што ќе ја мачкаш. Иако не треба да се брои, пошто солена не е друг муабет. Нема веза. Треба у пирошки да се направи. Да. Ко другарки. Да. Мисковски. Како ги изел? Колку изел? Две или три? Три се силел дека ќе изеде? Не, сега ќе кажам. Или пет беа, како беа? Че, че, сега ќе кажам. Ја имав изедено две. Добро. Пирошки. Добро. А него го дупев дека имам изедено три. Да. Го дупев така, го зедав. Добро. И вика, ја можам четири. Добро. И добро, и ова жива вистина. Почнувај. Да, бе, го кажуваш минатиот. Ги јаде, го кажував? Да. На ова, на подкаст? Да, бе, на кебапите. Да? Да. Човекот изеде две, третата. Само не ми текнуваше колку изеде, дали две или три? Не, три изеде. Значи, првите две одма ги изеде. Мене, викам, Страв ти, брат. Зашо требаше, ако ги изедеше сите четири. Третата ја изел нешто тартар стайл и ја изел. Да. Ама едва и на четвртата више не може, ќе повратам. Така. Што ги кажам? Значи, првите две ги смачка. Да. Е, са. Третата со мука. На третата стаи тартар, малку различен вкус. И се запрема. И тоа го потепа. Е, па да. И не можеше. Ја дај на тој. Да, безболно. Да, да. Барем не ја фрлил. Не, стварно, ако изедеш и ова, и таа другата си тепам. Не, и ова ако изедам. Па да. Ама ова е мала шо. Ај и пола од таа. Си го мачи. Не направам никој пресмет. А си нејке да си признае нерешено. Бое, не, нерешено, не признавам. Значи, може да си бои од мене фудбал. Ама друго не признавам. У јадење не. Не, у јадење не признавам. У спорт сум боја. У тенис, фудбал, у тенис не сум, да. И у баскет. А и тоа ќе снимам. Да. Тенис. Не, мислам дека баскет ми игра е колку. Баскет? Да. Баскет сме тука негде. Не, боја сум, ама не многу. За нијанса, да. Да. Затоа што имаш поише играно. Да, да. Да, ама фудбал сме деценија разлика. Посебно да, сега. Да, да. Посебно сега. Претходно е добро. А сега. Сега сме многу. Претходно можев да те стигнам. И возење точак сме сега. Еве, јас сум боја. Да, да. Да. Претходно можев да те стигнам и барем фал да ти направам. Е, пикај. Сега не можам да те стигнам. Си сака фал да му прави. И барем пуканките повеќе. Брат, брат. Не си се откажува. Си се ова. Не битно. Не, брат. Не заеби ти таа, ова, во излезеш си тепам. Оваа сега кога дојдеш, не е нерешено, ама не си ни тепал тука нешто измеѓу, е мала предност имаш. Ама оваа, ако излезеш толку. Што е право, право е. Ако е криво? Тоа е. Види, ќе видиме на снимката на видеото кога ќе го гледаме, ама вака по памтење. Тоа беше пред 10 минути, ама заборавивме кој го изел. Од шеќеров ни го замати памет. Ова, ти викам, еврокремов преска што го правев, многу шеќер сум оставил. Пази, ја го правев, а он го донесе. И како така? О! Си беше спремен да си го одјави видеото и сега не се откажува. Каков плот твист. На видео. Имаше еден подкаст, кај што цел подкаст, Васил со Флачко подкастот. Васил и Флачко си прават муабет, ја цел подкаст јадам кикирики. Не знам дали памтиш. Памтам. Тоа ми беше, значи, на тој подкаст ми е најмалку што сум зборел од сите подкасти. Тој подкаст беше многу добар. Си јадам кикирики, си ги слушам што зборат. Ко сега исто, само што сега зборам и јадам, пошто, нели, мукбанг. Да. Како и да мора да јадам. Мислам, мора. Е, правило ли? Е, поје. Ето. Сакаш да ти олеснам? О, да. Ако ми донесеш вода, многу ќе ми олесниш, искрено. Нема да ти олеснам. Не јаде и палачинка, ќе јадеме по пола и тоа е тоа. Као по пола? Или сакаш вине, вине, чикен вине? Као ќе јадеме по пола? Реално, ова е пола. Сакаш вода? Да. Да, вода. Е, чи вода. У! О, јо, не било лесно. Ова. Се дека е лесно да се јаде пред камера и да се снимаш само. Е! Е! О ти? Шо? Кај е Васил, бе? Е, Васил. Преска беше, не го видов. Да, да. А они го немаат видено. Одамна. На. Е, знаеш што? Кажи им дека ќе славиме роден ден, јас и ти заедно. Да. Така беше договорот, нели? Како? That's right, that's right. Значи, ја издоав едната. Да, приметив. Е, стварно, ако ти е тешко, си Ајде, победил, уште ова. Си победил, брат, се гледа и по тебе, види ја колку ми е лесно мене. Тебе колку ти е тешко, се гледа по тебе дека си победил. Тестото, тестото. Ја види колку сум поенергичен и колку зборам, тебе колку ти е потешко. У коментари ќе пишат дека ти си победил, не за друго. Чекај, вистината се гледа, не може да се скрие. Еден човек вика, на лагата ѝ се кратки нозете. Ти сме луѓе што најмногу лажат у цел свет. Добра, барем видео ќе биде едно 40, 45 минути, сигурно. Е, се освен на Кико, ако не му е досадно и ако не земе го скрати пола и поише. Се надевам не. Јас се надевам да. Ајде бе, јади. Повели. Ајде, стави, ајде. Браво, браво, свака ти чест, бе. Свака ти чест. Ја ова, ни со сила, ни 500 милиони, тоа се 500 милиони. Ама, 1000 денари да извадат пред мене, нема да го направам. Не го правиш за 20 евра, а? Не. За 50 може. Ти реков дека добра идеја се пуканките? Да. Кој? Како беше тоа, камчето ти опат. Може после да си го догледам и Майнкрафт. Браво, е. Кико да стави едно вакво винер томато, одоздоа. Винер томато. Томато не му се живее. Благо. Сите да се сабскрајбнете после ова. У чест на томато. Сабскрајб. Свака чест. Абе. Со сила, но со не сила. Само со тебе вакви челенџи, бе. Само ти ќе ме спасуваш. Абе. Од тестово ти се дуе стомакот. Знам, ама А благо ово ме, жив ми Господ, ме маво глава више. Е, пипе. Е, не те мава? Не. Да, те преска те мава. Да, ја енергија добивам, благото него му мава спиење. Да. Толку е од томато. Фала многу, ја го гасам влогот. Не, озбилно ќе го гасам, дај. Не бе, не е влог. Макбенг. Макбенгот, ја го гасам. Добра, ајде. Сакаш да го одјавам? Да, да, доста беше више. Епа, дечки, тоа е тоа. Домато е дефинитивно чист победник. После ова што го направи, мислам, пишете вие у коментар кој мислите дека тепал, ама ако после ова не тепал он, мислам дека ќе земе да ве цуе по коментари. Да. Фала што гледавте. Фала што постоите. Уште еден челендж, мукбанг челендж, како сакате, кажете го. Завршен. Ја идам да си ги доизедам пуканкиве. Он иде на спиење, вајда. Ќе испиеме уште 10 литри вода. Мавнете лајкче, мавнете сабскрајбче, споделете го на ваши луѓе и пратете што има на Каков муабет каналот. И ние идеме да одмараме. Чао! Поздрав.